Денеска за нас, за мобилност ето ви гостев, лицата со телесна инвалидност, членка на Мобилност Македонија, не голема чест, што добиваме еден голем подарок, една голема донација од Евана, Република Македонија. Ова што го направи Евана за оваа група граѓани, мислам дека е нешто од подобрите работи што е направено, иако Евана Македонија има направено повеќе пати вакви хумани работи, умани дела. Ова е просто поразливо само факт што не достатуваат пари за вакви работи, меѓутоа не ви сакаме тука да ја обвинуваме ниту владата, ниту локата самоуправата, кој едноставно треба да ставиме да оспериме пресоќи кон нас, како граѓанско обшество, како компанији,